Денес е 25 мај, роден денот на другот Јосип Броз Титон, ден на младоста и штафета на младоста. Денеска дојде штафета на младоста од Тито Велес во Скопје и еден примерок го гледате овде, а вториот примерок сношти го испративме за Белград и денеска во исто време во 12 часот е положен на гробот на Јосип Броз Титон. Направивме скромна подготовка за скромна манифестација со музика, песни, рецитации во спомен на другот Јосип Броз Тито и признание за неговата улога за создавање на првата македонска држава. Преку ФНРЈ, преку АВНОЙ дојдовме до АСНОМ и до НРМ и денешна РМ.